Здружението на пензионери Кочани преку Комисијата за здравство ќе започне со реализација на предавања од повеќе области на здравствената заштита кај пензионерите. Комисијата ги утврди следните теми кои по барање на пензионерите ќе бидат обработени. На темата мозочен удар и превенција на предавањата ќе зборува доктор Мирко Анакиевски, додека за темата крварење од органите за варење и превенција ќе зборува доктор Душан Данев. Според програмата, првото предавање ќе се одржи во вторник на 5-ти во управната зграда на Здружението на пензионери Кочани, додека останатите предавања се распоредени во деновите до 20 ноември, и тоа за пензионерите од пензионерските клубови кај Колор, Тикешински Лозја, Оризари, Зрновци и на 20 ноември во село Тркање. Со ваквите предавања, Здружението на пензионери Кочани настојува да ја крене здравствената свест кај пензионерите, со што тие почесто ќе го посетуваат матичниот лекар и ќе добиваат соодветна здравствена нега, превенција и лекување.